Струмица викендов ќе ги представи своите бизнис потенцијали на еден од најголемите светски саеми за храна во Германија. Општината и бизнис секторот ќе ги презентираат можностите за инвестирање, поврзување со странски партнери и компании, но ќе ги запознаат и со дел од домашните претпријатија од прехрамбено-преработувачката индустрија. Значи, се работи за Ануга, за најголемиот светски саем за храна. Општина Струмица учествува во пропратната програма на саемот, на начин што веќе имаме потврда од 50-тина претпријатија од странство, од Турција, од Германија, од Хрватска, Словенија, Шпанија, кои што изразија поддршка да присуствуваат на настанот кој што го организираме ние. Општината отвори и канцеларија за поддршка на деловните субјекти, која што ќе треба да помогне градот да ги подобри можностите за привлекување странски инвеститори, но и да им го олесни претставувањето и работењето со странство на локалните фирми. Според Ристовски, канцеларијата нуди и многу други услуги, особено за струмичкиот бизнис сектор. Достапни информации кои што им се неопходни за донесување на одлука за инвестирање, понатаму да ги поврзуваме со релевантни општински и државни претпријатија и исто така и да ги поврзуваме со странски претпријатија. Во поглед на локалните претпријатија, дефинирани се огромен сет на активности. Огромен сет на активности и кон потенцијалните извозно ориентирани претпријатија и кон претпријатијата кои што веќе произведуваат познати брендови. Струмица ги проширува бизнис потенцијалите со помош на проектот за прекугранична соработка што го спроведува со Кичево и Кукуш од Грција.